Добро вечер во емисијата 360 степени налсат. Вечерва трагаме по одговорите на две прашања. Која добива информацијската војна во контекст на актуелната руска инвазија во Украина и зошто владата ги повлече предлог измените на законот за матична евиденција со кој треба да се овозможи правно признавање на родовиот идентитет. Дали се главен таргет етничките македонци или и етничките албанци? Армику и армику тимашт микуи. Dhe sentimenti antiperëndimor ekziston në grupe radikale, kryesisht të cilët radikalizmin e vetë ndërtojmë mbi интерпретимет фетар. Најмекото ткиво, односно ткивото кое што нема доверба во државните институции и кое што е разочарано од моменталните поставки во државата, е подложно на дезинформација. Дали е навистина контроверзно ова, дека само со изјава на нотар можете да го стварите ова? Ова е трендот во сите демократски држави, да го признаете, да ја признаете автономијата на вашите сограѓани, дека некој се чувствува различно од она што му е припишано со ознаката за пол ставена во матична евиденција. Морачани, дел од забелешките се дека се можни злоупотреби. Не знам, при извршување санкции, дека не знам, мажи ќе одат во женски оддел. Сега нели мораме да ги доведуваме до апсурд овие ситуации. Дека можни се злоупотреби во спортот, мажи да одат во женски екипи и така натаму. А што ќе се случи ако некој е геј, не деклариран, во каков затвор оди? Така во машки може хипотетички да злоставува, сексуално да вознемирува. Реклами па дебатите на двете теми. Гледате 360 степени. Дали покрај за вистинската војна, онаа предизвикана од инвазијата на Русија во Украина, е оправдано да се зборува и за војна со информации? Ако да, како стојат работите на тој план глобално и во Северна Македонија? Кои се наративите што се пласираат и меѓусебно се борат? Кој ја добива таа војна? Дали во актуелниот контекст на удар се главно етничките македонци или цел се и етничките албанци? За ова вечерва разговарам со Емир Хасановиќ, експерт по стратешки комуникации, дипломец од Универзитетот Џорџтаун во САД, инаку во моментот координатор за Западен Балкан во Институтот за стратешки диалог. Добро вечер, добре дојдовте. Благодарам за поканата и добро вечер за вашите гледачи. Со нас е и Сефер Селими, основач и директор на лабораторијата за демократија, која во своето поле на интерес исто така и организацијата и Сефер ги имаат лажните вести, пенетрацијата на пропаганди, нивна анализа. Благодарам што сте со нас. Голяма фалендерија професор. Јас во она прва генерална најава прашав која добива информацијската војна, ама за почеток Хасановиќ ќе се вратам еден чекор назад и ќе прашам дали дефинитивно може да зборуваме и за информацијска војна покрај на вистинската војна. Оправдано ли е такво нешто? Според мене секако, и тоа не е прашање на личен став или некаква обзервација, туку фактичка состојба. А тоа го велам бидејќи уште од 2016 година НАТО во рамките на своите домени на операции го додаде и сајбер просторот. Со подеднаква важност како и копното, воздухот и водата. Што значи дека во тој сајбер простор информацијската војна или пролиферацијата на информации е подеднакво битна и критична во обезбедувањето на сигурност и стабилноста на една држава. Односно, информацијската војна се карактеризира можеби пластично како една војна за умовите и срцата на јавноста во една држава. Во тој контекст таму нема многу простор за спорадичност или за некаква спонтаност. Значи тоа се планирани операции и операции кои што се засноваат на надворешно политички цели во интересни зони. Сега, кога ќе го погледнеме Балканот, например, во овој контекст, бидејќи, например, не мислам дека е многу продуктивно да ја гледаме Македонија во изолација, таа е дел од еден регион и се оперира во тој регион. Балканот е место каде што има многу отворени прашања и место кое што е плодно за такви информацијски конфронтации, бидејќи интересите на многу играчи се испреплетени. Во тој контекст нели имаме нестабилностите во Црна Гора кои што ги следиме, имаме Босна и Херцеговина која што е во една институционална мртва точка во овој момент, го имаме косовското прашање кое
што и натаму резултира со повеќе тензии и нашата држава која што се наоѓа во една многу незавидна положба. А пак ќе речем, значи нема тука простор за спорадичност во однос на информатските војни, тие се засноваат на надворешно политички цели. Доколку се вратиме малку назад и погледнеме на еден стратешки начин како тоа се објава. Ние во 2017 дури имавме една многу интересна појава која што OCCRP ја објави, а тоа беа нели документите кои што произлегува од нашата управа за безбедност и контраразузнавање и белешките со амбасадорот Шчербак. Тие јасно ги индицираа стратешките цели на Русија во овој регион. И вие препознавате дека тие се остваруваат, се реализираат? Па мислам дека тоа поставува едни конкретни цели кои што би можела да се реализираат. Тие не успеа во 2017-2018 кога нашата криза беше во ек да ги исполна целите, а тоа е војна неутралност на 3 држави според тие документи. Тоа беа значи Црна Гора, Босна и Херцеговина и Република Северна Македонија. Тоа не се оствари, но сега има простор за дестабилизација и девијација од останатиот дел на евроатлантските интеграција, тоа е Европската унија и наративите кои што ќе доминираат во јавниот простор во овие држави. Селиме, вие препознавате руска пропаганда овде, сега во овој контекст? Па секако дека да. Оти ако ги следиме мејнстрим медиумите, таму мислам дека ја нема. Факт, луфта ме лајмете решиме кад доминува рите социјални мате пресеса телевизионет на мејнстрим, ги се сиќе капуре де кто медијат ќе круеси штјанто базуара на пар интернет де целиот канќен барцит круесорта информационеве решме. Дуке пасуре де анонимитети ни цилија што паракушти круесор пласуар на процеси на информимит не лајмте решим и цили пастај дуке у амплификуар nga njerëz të tjerë në rrjetet sociale, qoftë të vërtet, qoftë të rreshëm, siç njihen trollat dhe farmat e trollave, arrin që të bëhet një lajm i pranueshëm edhe për mediat publike. Nëse jo të plasohet si lajm i tillë, gjithsesi që krijon pyetje. Dhe ato pyet në momentin kur ju ngreni një pyetje të atill në televizionet e etabluara, gjithsesi që ajo krijon hapësirë që kjo të zëvend tek naracioni i përgjithshëm publik. Дали се главен таргет етничките македонци, бидејќи таму е реално, можеме да препознаеме, ако не го наречеме проруски, тогаш има антизападен сентимент, или и етничките албанци? Луфта bëhet бидејќи би се очекувало дека кај етничките албанци сликата би била почиста и дека таму овој тип на наративи дека потешко би фаќала корен. Jo dëshmërisht, sepse lufta ose betejë me informacionin krijon koalicione të cilët janë jo tipik. Armiku i armikut tim është miku im. Dhe sentimenti antiperëndimor ekziston në grupe radikale, kryesisht të cilët radikalizmin e vetë ndërtojnë mbi interpretimet fetare. Dhe në ato grupe ku pretendohet se perëndimi ose Bashkimi Evropian dhe këto vlerat të cilët ne pretendojmë t'i adoptojmë tek ne si shtet, bien ndesht me predikimet dhe botkuptimet të cilët i kanë këto grupe radikale. Dhe duke u bërë në një formë mik me armikun e perëndimit, gjithsesi që këto informacione pretendojnë. Dhe ne nuk duhet harrojmë që lajmet e rreshme patën një eksplozion të jashtëzakonshëm në gjatë kohës së pandemisë, e cila e rënoi në bazë, në themel mënyrën e informimit tek qytetarët. Една интересна анкета видов денојве во Канада. Вкрстувани се одговорите на прашањата дали Русија врши војни злосторства во Украина со податокот дали некој примил вакцина и колку дози вакцина примил. И, например, интересно е дека кај оние што примиле 3 дози вакцина против COVID, 90% сметаат дека Русија врши војни злосторства во Украина. Со 2 дози оние што се 70% мислат. Оние што одбиваат да се вакцинираат, таму процентот е едва 30% на оние што сметаат дека Русија врши воени злосторства во Украина.
po ka korelacion gjithsesi në mes këtyre, sepse në fund të fundit një nga qëllimet kryesore të dezinformacionit është që të humbet besimi i plot edhe tek mediat, edhe tek gazetarët, edhe tek institucionet, ose siç njihet më mirë thënë strategjia e kaosit, e cila është një nga strategjitë tipike të cilat i përdoren propagandat e dezinformimi, kampanjat e dezinformimit rus, që në një sistem politik të shtrembohet aq shumë e vërtetë, të krijohet aq shumë pasiguri, që edhe kur ka informacion të mjaftueshëm, qytetari mos jetë në gjendje të arrijë në konkluzione logjike të cilat do të mbronin veten e tij, komunitetin e tij, familjen e tij, shtetin e tij. Pra kjo është qëllimi në thelb, kjo është roli i dezinformacionit. Dhe një fjali të fundit për ne gjithsesi që një nga format për t'ju kundërvënë dezinformacionit, ne duhet të edukojmë vetveten se si të informohemi, sepse nuk duhet të lejojmë që ta humbim besimin e plot posaçërisht tek gazetarët, të cilët e kryejnë punën e vete me profesionalizëm. Хасан, че ако се согласуваме дека мейнстрим или традиционалните медиуми се поотпорни, тогаш кои са каналите на руското влијание овде? Кои са наративите исто така кои што се обидуваат преку тие канали да се пласираат? Сефа направи една многу добра поента, а тоа е дека се зависи од натрешните констелации во една држава и како е структурирана демографијата. Значи не е случајно што тие дезинформации и во врска со пандемијата, и во врска со и во врска со случувањето во Украина, инвазијата врз државата, има некакво поклопување. Значи, најмекото ткиво, односно ткивото кое што нема доверба во државните институции и кое што е разочарано од моменталните поставки во државата, е подложно на дезинформации. Во однос на нашите случувања овде и нашата медиумска сцена, значи точно е дека официјалните медиуми и традиционалните медиуми се поотпорни, но каналите за пролиферација на тие наративи се социјалните мрежи. Значи моментално Russia Today и Sputnik се под санкции токму поради тоа што доаѓаат на држава каде што има забранета терминологија за објективно известување за одредени случувања. Тоа е дека тоа што се случува во Украина не е војна, туку е специјална операција. И понатаму има и дури и други наративи кои што се препознаваат, а тоа е дека нели руските интереси се под некаква закана, и после го имаме она што се вели интернационализам, кој што се користи, тоа е whataboutism, односно споредување на одредени други случувања во историски моменти, како што е ситуацијата во Косово и така натаму, и оправдување на воените действија на Русија и инвазијата врз Украина моментално. Дали и кај нас се препознава еден наратив кој што е доминантен, мислам дека на глобално ниво, а тоа е дека САД имаат лаборатории за биолошко оружје во Украина и тоа е доволна причина да ја оправда руската интервенција. Не би можел да влегувам во специфики, бидејќи мора да бидеме внимателни и ние како ги анализираме вестите. Доколку се бориме со дезинформации, знаете, тоа е еден процес кој што изискува методолошки пристапи, анализа на сите податоци на социјалните мрежи. Да, не можеме во квантитативна смисла да зборуваме бидејќи јасна дистинкција за нашите гледачи. Значи постои во однос на информацијските војни има два термина. Значи првиот е дезинформација, кој што произлегува од еден центар, има политичка цел, и мисинформација, тоа е ненамерно споделување на лажна вест или нешто што не е вистина. Значи, за да се дојде до заклучок дека нешто е дезинформација, потребна е длабока анализа на податоци, како што вие рековте, крос-табулација, која што се базира на методолошки пристап, а не би можел да си дозволам паушално да кажам исклучиво поради почит кон нашите гледачи и она што нас не разликува од она што е дезинформација. Да. Што мислите како Западот и еве и Македонија се носат со оваа ситуација? Ние самите анализојме шпртимин e luftës në Ukrainë, gjithsesi që ne mund të themi që të paktën tani për tani dominon narracioni i perëndimit dhe posaçërisht ukrainasit kanë bërë një punë të mrekullueshme në raportimin nga vendi dhe arrin të dominojnë raportimet e tyre për të sjellë një pasqyrë se çka ndodh realisht në teren. Megjithatë, nuk duhet të harrojmë se kjo luftë nuk ka filluar me fillimin e luftës në Ukrainë. Ukraina ka qenë gjatë gjithë kohës
shembull në një nga targetet kryesore për propagandën dhe dezinformimin rus. Si dhe për ndërhyrje në proceset e funksionimit të këtij shteti përmes cyber sulmeve, të cilët kanë për qëllim të prishin ose të nxjerrin nga funksioni në to që janë institucionet kritike për shtetin, do me thënë institucionet kritike të shtetit. Dhe këtu gjithsesi që ka një rol të veçantë atë punë që e bën Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe vendet e NATO-s, të cilët ndryshe nga herë tjera, informacionet të cilët i merrshin nga inteligjenca e vete për qëllimet e Rusisë, nuk i mbajtën për vete, por i plasuan paraprakisht për publikun që ato të mund të dinë se çfarë do të pasojë pas asaj. Ndonë se Rusia u kundërvu fuqishëm kundër atyre, në fund doli që pretendimet ishin të vërteta dhe kështu në këtë formë tërhoqi një surprizë nga tek forcat ushtarake ruse, por e dyta tërhoqi edhe një kartë të fuqishme të dezinformimit tek departamentet të cilët e kryen në Rusi këtë punë. Pra, kemi një fitore ose një avantazh të vogël tek mediat pro-perëndimore ose tek narracioni pro-perëndimor, por nuk duhet harrojmë që në fokusin ton nuk janë, për shembull, vendet e Azisë, vendet e Afrikës, ku prezenca ruse dhe narracioni pro-rus ka një dominim më të madh se sa ai i vendeve pro-perëndimore. Да се дополнит. Се согласувам со Север, меѓутоа има една многу битна работа која што мора, пак ќе се вратам на тоа дека информацијските војни не функционираат во изолација. Функционираат се составен дел на оно што се случува во глобала. Значи, да не заборавиме дека решителноста на Западот во однос на санкциите и мерките кои што се превземаа контра руските чекори и инвазијата во Украина беа, мислам дека дури изненадување за самата Руска Федерација. Вклучително со една работа која што, например, не доби доволно внимание, а тоа е санкцијата врз резервите на Руската Федерација, односно резервите во странски валути. 300 милиарди од нивните државни резерви на странски валути се замрзнати моментално од САД, Канада и Велика Британија. Така да тоа е една од работите кои што се многу битни. Значи дел од тоа е и целокупното делување. Но во контекст на Балканот би морали да потенцирам неколку работи. Например, ние се прашуваме како ние се носиме со тоа. Јас би рекол дека кај нас постои за жал еден вакуум. А тоа е дека ние имаме стратешки приоритети и ние имаме партнери, меѓутоа за жал начинот на кој што се однесуваме и ние и нашите партнери во овој момент можеби покрај сите човечки трагедии и хуманитарни трагедии кои што чуваат во Украина, можеби се еден добар разбудувачки повик за нас да се однесуваме малце проактивно. Зборувате како општество или пред се мислите на владата? Тие две работи не се исклучиви меѓусебно. Мислам дека особено владата и нашите европски партнери мора малку попроактивно се однесуваат. Ајде да видиме што ни претходеше ново. Ние имавме еден самит за Западен Балкан во Брдо при Крање. На тој самит ние имавме заложба од Европската унија да се инвестира 30 милиарди долари во Западниот Балкан, во инфраструктура и во 10 цели кои што би значеле развој за Западниот Балкан. Ние имавме и посета сега една тура од господинот Борел и немав дојам дека тоа всушност се третира или дека има некаков план за тоа како да се реализира. Ние не може само да се бавиме реактивно со тоа што прави Руската Федерација. Мора да пролиферираме наратив кој што ќе биде близок до нашите граѓани кои што се разочарани. Самојќ представниците на ЕУ велат дека нема поголем донатор од Европската унија, па и во оваа земја, е пошироко и во регионот. Тоа е нивниот аргумент, дека ние превидуваме, дека можеби, не знам, не сакаме да ги видиме инвестициите кои што ЕУ ги има направено овде. Токму така, меѓутоа тоа е за проблем се потребни двајца. Значи комуникациите на Европската унија мора да се приземјат малку и да се приближат до секојдневието на граѓанинот. Тие 30 милиарди, значи представуваат инвестиции во инфраструктура, во енергија и во работи кои што се дел од нашето секојдневие. За жал, тоа не добива толку медиумско внимание како што беше, например, пред некој ден во рамките на Отворениот Балкан, самото полесно циркулирање на камионите на граница. Значи, исто така и кога затај ковакс механизмот. Донациите кои што ги добивме од Србија, тотално го дефокусира нашето внимание од суштинските реформи, суштинската поддршка на Европската унија. Европската унија мора да го подобри својот механизам на делување, првенствено, да не си дозволува каприци како ковакс механизмот, меѓутоа кога има заложба од 30 милиарди,
кои што се многу за држави кои што имаат бруто домашен производ кој што е далеку помал од сето тоа на Западниот Балкан. Да се комуницира тој наратив, да се врзе со конкретни проекти и тие проекти да бидат објаснети ефективно на граѓаните и да бидат исполнети онака како што е предвидено и да има и краткорочни резултати, а не само долгорочни. Мислам дека е неспорно дека голем дел од руското влијание овде доаѓа преку Србија, пред се поради блискоста на јазиците, леснотијата со која што српските медиуми пенетрираат на овие простори историските, роднински, културолошки врски и така натаму, така што тоа е, мислам дека неспорно. Вие овој сентимент кај етничките македонци кој што е очигледен, како би го нарекле, проруски или антизападен? По дисестијашње комбинимите двијаве да тоа е уне, меѓусе антиперандимор дујан фрагментет на тацилен базоет ѓитмон кампањата дезинформимит. Ние еш поляризими и бренчам, да и јаштам, на кај раз поляризими бренда етник, поляризими дър етник, поляризими религиоз, гритура да претелува редама тепер порчари. Да и јаштам, а име вендет вчиње, та cilјат продорен ѓисмон си манир пр дартуар аргументе. Вчера по победата дури на фудбалската репрезентација, да речеме, реакциите на Твитер, на американската и на руската амбасада и реакциите по нив од граѓаните, мислам дека беа повторно искористени, злоупотребени за ова за што вечерва го зборуваме. Да речеме, Руската Федерација прилично доследно го користи новото уставно име на државата Република Северна Македонија, ама синоќа репрезентацијата беше македонската фудбалска репрезентација. Се разбира, тој тип на реферирање го немаше во твитот на американската амбасада и одма коментарите беа сосема различни. По, ди се швизоен кто елементе, се виктимизимијаш њига формаце симунт на манир емоционалијата ришдерите кчитатара. Да ѓита кто елементе продорена ње кампања дезинформими. Да шташе да ме ерет на стратегијне каосит, јудат мундојни бъни каосната ѓита формат. Но каран си се са јан та пробашкра ме тилиме туја стратегике, тилиме ју е финал стратегика што јуд кени ње каоста плот и цили до тиет и пак контролуешем, да ме та цилин јудот харџони енергии për të marrë brenda me vetën dhe jo me rreziqe që u vim për jashtë ose me prosperitetin me prosperimin ndaj arritjes së qëllimeve tuaja që janë integrimi në BE dhe integrimi në NATO. Dhe e dyta është sentimenti anti-perëndimor, i cili sentiment gjatë gjithë kohës përdoret atë që e folëm pak më herët, do me thënë, sentimenti antiperëndimor përdoret duke minuar kredibilitetin dhe reputacionin e këtyre dy organizatave, kryesisht dy organizatave, NATO dhe Bashkimit Evropian. Bashkimit Evropian gjatë gjithë kohës duke e quajtur jo efektiv, jo efikas, që ka problem me don't na imponoj vlera liberale të cilat janë në kundërshtim me vlerat tona tradicionale dhe gjitha këto narrative, ndërsa me NATO-n kemi pasur mjaft shembuj konkret, një prej atyre ishte për shembull me uraniumin e dobësuar me uraniumin e varfëruar që është përdorur gjatë trajnimeve në Krivollak. Pra, të gjitha këto format, të gjitha këto narracione përdoren për hapur pasiguri dhe mosbesim. Dhe ky është qëllimi final i një kampanje dezinformuese dhe ju ndodheni me mur në shpinë kur vjen të merrni një vendim. A është e mirë që ne të jemi pjesë e NATO-s, a është e mirë që ne të jemi pjesë e Bashkimit Evropian dhe në fundament ju undrojnë vlerat dhe perceptimin tuaj për ato organizata. Полека ќе завршуваме, Хасановиќ, ако сте граѓанин, сега ја гледате ова дебата и се прашувате себе си сега што можам јас како граѓанин да направам, што би била вашата препорака. Во смисла на тоа, можам ли да се одбранам, како да се одбранам од сето ова? Па видете, многу е полесно да срушите кула од карти, отколку да изградите. Значи, за да се изгради нешто што ние го правиме од нашата независност, потребна е поддршка, потребни се инвестиции и потребни се дела и поддршка која што е илустрирана во конкретни чекори, што ние ги имаме добиено во континуитет. Она што јас мислам дека ќе биде приоритет е да
Почнуваме од институциите, бидејќи кај нив е онусот да го диктира дискурсот, нели? И да не се остава простор за вакуум. Ние многу често, дури без разлика дали се работи за процесот кога се менуваше името, дали се работи за пандемија, кога се фокусираме на една работа, комплетно забораваме на останатите сегменти. Го немаме тој луксус. И ние мора да сватиме сериозно дека државниот апаратус мора да покажува дека ние одиме напред и да објасни во конкретни чекори кои се тие, бидејќи константно зборуваме за вредности. Јас би го сменил дискусијата и не би зборувал веќе за вредности, би зборувал за конкретни придобивки кои што ние ги имаме од овој систем. Бидејќи моментално не зборуваме ние за напад врз вредности, зборуваме за напад на систем и промовирање на нов светски поредок. Ајде да зборуваме конкретно што јас добивам од Европската унија, како тие проекти се артикулираат, илустрираат во конкретни придобивки и кои се работите кои што граѓаните ќе може да ги очекуваат во наредниот период како резултат на нашето партнерство со НАТО и Европската унија. Një anën tjetër, çfarë fitojmë nëse ne do t'i ktheheshim një hegemonizmi të BRSS-s? Има да на ниво и на шега, да речеме, колку луѓе земаат пензија од Руската Федерација овде. А колку од Западна Европа, колку од Америка, колку од Австралија, колку од Канада, веројатно. И во тоа лежи одговорот на делот ова што... Каде пријателите, браќата, сестрите и пресучелите? Многу едноставно беше. Благодарам што бевте дел од 360 степен. Благодарам на поканата. Продолжуваме со следната тема. Северна Македонија останува меѓу 10 држави членки на Советот на Европа во кои не постои правна рамка за признавање на родот, иако е обврзана да го обезбеди тоа по пресудата што Европскиот суд за човекови права во 2019 година ја донесе во полза на лицето X, која ја тужеше државата дека го прекршила членот 8 од Европската конвенција за човекови права. Владата ги повлече од собраниска процедура предлог измените на Законот за матична евиденција со кои треба да се овозможи постапка за правно признавање на родовиот идентитет, со објаснување дека било потребно согласување на сосема други теми, иако од изјавите на дел од пратениците, па и од мнозинството, стана јасно дека има отпор за носење на измените во ваква форма. За ова вечерва разговарам со Маја Морачанин, лидерка на партијата Дом, пратеничка и шефица на интерпартиската парламентарна група за унапредување на правата на ЛГБТ и луѓето. Шефица, предпоставувам, ви дојде. Координаторка, да, ви било координаторка, добро. Благодарам на поканата. Наташа Бошкова, адвокатка и правна советничка на коалицијата Маргини, која во својата визија вели дека се залага за свет во кој сите луѓе подеднакво и без дискриминација ги уживаат универзалните човекови права и каде почитувањето на различностите, правото на избор и социјалната правда се основни принципи за демократско и слободно општество. Бошкова, ќе дозволите да почнеме со пратеничката, бидејќи таму се последните случувања. Владата ненајавено, неочекувано, па и необјаснето ги повлече од собраниска процедура предлог измените на Законот за матична евиденција, со кој што практично треба да се овозможи оваа процедура за правно признавање на родовиот идентитет. Имате ли вие објаснување што точно се случи и зошто се случи тоа? Не, немам објаснување, бидејќи немавше никаква најава, ниту консултации помеѓу владата, пратениците, дека ќе се повлекува законот и дека има нешто што треба еве да се доработи или како е веќе објаснувањето. Се согласувам со вашиот коментар во воведот, дека од сосема други причини се објаснува повлекувањето на законот, а не ова што е суштина практично на овој предлог закон за матична евиденција, правно признавање на родот. Да, наводно, според она што го извести од Министерството за правда, кој што го застапуваат овој закон во собранието, ова се прави поради потребата за реформирање на системот на регистрација на новородени деца, со оглед на фактот што законските одредби се застарени и дека законското решение е застарено во поглед на неевидентираните лица. Истото е потребно дополнително да се усогласи со Законот за неевидентирани лица во матична книга на родени. Ова е официјалното објаснување, но велиме веројатно причините се сосема други. Бошкова, вие во името на коалицијата Маргини изразивте разочарување од овој потек на владата. Предпоставам и на вистина е такво расположението кај вас?
Така. Ова особено затоа што од самиот почеток сум дел од работната група на Министерството за правда за подготовка на овој закон и свесна сум како течеа процесите на подготовка на предлог законот, консултациите со сите институции во таа. Инаку за гледачите да кажеме дека вие сте адвокатката, правната застапничка во овој процес на лицето X против Република Македонија, односно Република Северна Во сите постапки пред Македонија. домашните институции, а потоа и пред Европскиот суд за човекови права, така што од 2011 сум инволвирана во сите процеси кои што значат унапредување на законската рамка за правно признавање на родот. Од 2018 беше формирана работна група во Министерство за правда за подготовка на измените на Законот за матична евиденција. Тука членуваа представници на сите институции засегнати кои што ќе треба да го спроведуваат овој закон. Министерство за внатрешни работи, Министерство за правда, Управата за водење на матични книги, Агенцијата за заштита на лични податоци, представници на граѓански организации, а преку представниците на граѓански организации беа представени и барањата на самата транс заедница. Така што сите консултации од 2018 до денес одеа во насока на донесување на еден закон кој што ќе значи минимум спроведување на пресудата X против Македонија. Да, во основа лежи таа обврска која што произлегува од таа пресуда која што веќе ја споменавме, а таму се бара да се овозможи правна процедура за признавање на родот и при тоа таа да биде брза, транспарентна и пристапна. Така. И тоа сметавте дека со овие предлог измени кои што беа во собраниска процедура се овозможуваше. Дали вие имате евентуално разбрано нешто повеќе околу позадината на можниот овој потек на владата за повлекување на предлог измените? Мислам дека со овој потек владата покажа дека нема демократски капацитет да во собранието ги разговараме овие спротивставени аргументи на одредени пратеници и таму да изнајдеме решение за унапредување или подобрување на текстот на предлог законот. Повлекувањето на законот не е решение на проблемот, нити пак за тоа навистина лежи образложението кој што го дава Министерството за правда. Веројатно само негово одлагање, можеби во еден момент туркање под тепих, но тоа прашање повторно ќе се врати на дневен ред на јавна сцена. Ќе виси се додека државата не донесе закон со кој што ќе овозможи, како што рековте, брза, транспарентна и пристапна Европската комисија меѓу другото забележува исто така за неносење на вакви законски можности. Морачанин, да. Може да се надоврзам на ова прашање. Оти темата за правно признавање на родот на трансродовите лица е подолго време во собрание отворена, неформално на дискусија на предлог закон на комисија. Но јас имав пратеничко прашање веднаш после до тогашниот премиер Заев, токму околу овие проблеми на трансродовите луѓе кои не можеа да си ги остварат правата пред управата по пресудата на лицето X против Македонија. Значи и од тогаш и одговорот беше дека во тек е веќе подготовка на закон со кој што ова прашање ќе се регулира, како што е и практично и препораката од Советот на Европа. И само да дополнам дека во неколку наврати заедно со представниците од невладините организации во собранието интерпартиската група за ЛГБТ луѓето организираше неколку настани. Еден од нив беше во ноември минатата година како дел од проектот на Советот на Европа. Сите пратеници беа поканети во собранието, невладиниот сектор, имаше учесници од странство, од Совет на Европа, значи дебата имаше една, да речам, поширока јавна расправа. И во ниту еден момент во сите тие неколку средби со пратениците, имаше средба исто така со членовите на Комисијата за политички систем, еднакви можности, анкетната комисија во собранието. Значи, постојано во оваа година дена се разговара за предлог законот. Јас ниту еднаш не слушнав во сите тие разговори од ниту еден пратеник јавно да каже дека е против законот или да даде аргументи. Слушнавме такви изјави, дел од пратеници од опозицијата, но фактот дека и дел од пратеници од мнозинството, особено од партиите на албанците, се чини дека таму има поголема резерва. Што е вашето чувство? Ќе се најдат ли 41 глас во собранието да кажат да за вакви измени? Се разбира сега ова прашање е дакта бидејќи законот веќе не е во собранието, но да, јас верувам дека повторно ќе се врати и ние мора да го решиме ова прашање на трансродовите луѓе и не само заради тоа што е барање и по пресудата, нели, од Европскиот суд за човекови права, туку затоа што е тоа потреба
на трансродовите луѓе во Македонија. И ние тука зборуваме за остварување на човекови права. Ние исто така во сите овие средби имавме средба и со представници од трансродовата заедница. Значи, дојдоа луѓето, ни ги објаснија нивните проблеми, дискриминацијата, насилството, стигматизацијата со која секојдневно се соочуваат, едноставно затоа што нивните лични документи не одговараат со, еве да кажам, поедноставно изгледот, односно чувството на род. И тоа е навистина многу дискриминирачка позиција. Идејата на крајот на таа правна процедура е токму тоа да може да се направат промени во тие бројчињата кои што го означуваат полот, така и да се добие извод од матична книга на родени во кој што ќе нема забелешка дека станува збор за промена на род, а лицето ќе може да го продолжи животот понатаму нормално. Така. Тие податоци за промената секогаш ќе стојат во книгите кои што се во управата за водење на матични книги. Значи нема државата комплетно да го избрише минатото на тие луѓе, но идејата е да се заштити приватноста, затоа што изводот се комуницира со институции, се комуницира во правниот промет. Сега за главните линии на нападот на законското решение, кое што беше во собрание, за жал веќе не е. Едната линија на напад беше дека промена на пол, односно род, ќе се овозможи само со изјава на нотар, без никаква, како велат, медицинска документација или други докази. Така. И сега, законското решение во тој член не е ни важно, член 19.2, кој што ако биде донесен ќе го носи тој број, вели: меѓу другото, што поднесува како дополнување на барањето за признавање на родот, изјава од барателот за правно признавање на родот составена од нотар во форма на нотарски акт дека родовиот идентитет не е во согласност со полот назначен во матичната евиденција во моментот на раѓање и промената на ознаката на пол не ја прави заради одбегнување на договорна или законска обврска, како и извршување на казна изречена од надлежен суд во Република Северна Македонија и странски суд под целосна материјална и кривична одговорност. Една од линиите на напад е дека законот вели дека во постапката за правно признавање на родот нема да се бара доставување на докази за хируршка процедура за целосно или делумно прераспоредување на гениталии, хормонална терапија или било кој друг психијатриски, психолошки или медицински третман на подносителот на барањето. Има ли некаде правна процедура во која што вакво нешто се бара? Медицинска документација? Во друга не. Не. Значи, и Законот за права на пациенти, Закон за здравствена заштита, Уставот гарантира телесен интегритет. Никој не може да ви наметне вас да правите некаква интервенција со цел да се стекнете со некакво право. Дали е навистина контроверзно ова, дека само со изјава на нотар можете да го стварите ова? Ова е трендот во сите демократски држави, да го признаете, да ја признаете автономијата на вашите сограѓани, дека некој се чувствува различно од она што му е припишано со ознаката за пол ставена во матична евиденција. Морачанин велат дека почитување на принципот на самоопределување. Вашите колешки од ВМРО ДПМН е пред се велат дека на мала врата отварате можност за истополови бракови, меѓу другото со ова. Некаква стара болка е тоа, постојано. Да, мислам, секогаш кога се отвара некоја тема која е врзана со ЛГБТ и луѓето, некако тука е фокусот околу отварање на темата за бракови и не знам веќе по кој пат објаснуваме дека бракот е регулиран во Законот за семејство и децидно стои дека бракот е заедница помеѓу маж и жена. И не знам веќе што понатаму да се објаснува, дополнително во овој закон, и тоа е и компромисот што е направен од страна на невладиниот сектор, стои јасно дека не може да подлежи на промена на родот лице кое што е во брак. Што значи или се разведувате, поменувате пол и род, или не сте воопшто во брак. Така е. Така што нема дилема околу бракот. Така што не можете да бидете во брака, да почнете таква процедура. И ваквиот критериум е спротивен практично на пресудата, не е во согласно со пресудата. Ама одделението за извршување на пресуди на Европскиот суд вели во ред даваме позитивно мислење на ваквиот предлог закон, имајќи го предвид политичкиот и правниот контекст во Македонија сега. Но во иднина и тоа ќе треба да се тргне како бариера. Исто така, дел од забелешките се дека се можни злоупотреби. Едно во дел на судски постапки, дека не знам, некој осуден во прв степен ќе посегне по промена на пол, односно род, пред да оди предметот на апелација. Не знам, понатаму, дека при извршување санкции, дека не знам,
мажи ќе одат во женски оддел. Сега нели мораме да ги доведуваме до апсурд овие ситуации. Дека можни се злоупотреби во спортот, мажи да одат во женски екипи и така натаму. Како одговарате вие на тој тип на забелешки? Овој закон во предлог законот уште во првиот предлог член вели дека државата ќе го признае правното признавање на родот во сите области во процедура регулирана со закон. Значи во секоја област ќе треба да се дорегулира како тоа ќе се реализира во спортот, во затворите, во образованието, во буквално сите сегменти на општествено живење каде што може да се засегне промената на ознаката за пол. Она што сакам да го потенцирам во опозиција на она што се вели денес ќе менува со цел да злоупотреби некаква процедура. Не знам дали го прочитавте денове писмото на лицето X кое се обрати до јавноста. И на многу други транслуѓи кои што јавно излегувале и изборувале за ова прашање. Колку е тешка одлуката да се донесе и да се почне постапката за промена на ознаката за пол. Тоа е еден долг процес на борба внатре со себе, борба со семејството, борба со обкружувањето, пред да влезете во процедура да се соочите и со институциите. Затоа што започнувањето на таа постапка значи губење на семејството, губење на правата кои што сте ги имале до тогаш, губење на социјалниот круг, кој што би бил некаква поддршка од тој живот, па дури изложување на насилство, пред се семејно насилство. Морачани, како одговарате вие на овие забелешки? Така, не се нови и јас ќе кажам генерално мојот став е дека сите овие забелешки всушност се должат на нетолеранцијата и се уште присутни предрасуди во нашето општество кога станува збор генерално за ЛГБТ луѓето, пак за трансродовите уште повеќе, затоа што се тие една од најмаргинализираните групи во општеството. И сега наоѓање на некои вакви, би рекла, квази аргументи, затоа што, еве, јас вака одговорив на, ако сакате, на еден пратеник во неформален разговор, што ќе се случи ако трансродово лице го смени родот, односно полот во евиденцијата и служи казна затвор, нели, наместо во машки, во женски затвор. Мислам, апсурдни се тие, немало тако случај, јас не сум слушнала за такво нешто, но еве, хипотетички, а што ќе се случи ако некој е геј, недеклариран, во каков затвор оди? Така, во машки може хипотетички да злоставува, сексуално да вознемирува. Значи, апсурдни се овие прашања. И обратно, дали тоа, ако јас не ми пишува во личната карта сексуална ориентација, идентитет, родов или што, тоа значи дека сум јас посоодветна или дека нема да посегнам по сексуално вознемирување или дискриминација. Тоа едноставно не е така. Или овие објаснувања, се слагам со Наташа, па зошто некој би се изложувал на таква непријатност и стигматизација, секој ден од да ги читам надписите во порталите, ќе си го менуваат родот секој ден. Мислам, тоа е апсолутно, значи, неприфатлив аргумент. Затоа ќе кажам, тоа не се аргументи. Со тоа се сретнувавме, да ве подсетам, кога го усвојувавме законот за спречување и заштита од дискриминација. Може би треба да се спомене уште еден аргумент, а тоа е ревизијата на класификацијата на диагнози на Светската здравствена организација, која што од јануари е на сила, каде што трансродовоста воопшто не е веќе диагноза. И државата ќе има обврска и по тој основ да се прилагодува себе си. Ако сакате околу ова, бидејќи сум лекар по професија, значи тоа е нова меѓународна класификација на болестите, 11-та, до сега важеше 10-та, ова е 11-та. Значи нешто што се ревидира од страна на Светска здравствена организација. И тука не е само државата, значи сите здравствени институции и работници во целиот свет се должни да ја почитуваат. И тоа е начинот на кој се со букви, со шифри, диагнозите се воведуваат, лекувањето, значи тоа е во целиот свет така. Еве за сите да им биде јасно дека не се однесува тоа само за Македонија. Предходно во старата класификација беа трансродовите внесени во таа F категорија што ја велиме ние како ментални нарушувања. И многу е добро објаснувањето и секој кој што сака, еве, повикувам да се информира аргументирано, може да види дека токму поради тоа што
е проценето дека трансродовата припадност не е заболување, ментално нарушување, туку најчесто менталното нарушување настанува како резултат на неприфаќање на трансродовите луѓе во општеството, на нивна дискриминација, насилство и така натаму, веќе не е во таа категорија, туку во сосема нова категорија која што се однесува на сексуалното здравје. Зошто останува во класификацијата? За да може повторно да има некоја шифра под која ќе се води овие луѓе кога сакаат да бидат подложени на можеби хируршка интервенција или хормонална терапија, примање и така натаму. Значи сменете, ова зборуваме, ова е став на струка, не политички. Да. Рековме една од 10 држави од 47, сега Русија, не знам ќе ја сметаме за членка или не, бидејќи е суспендирано членството во овој момент во Советот на Европа, во кој што не е регулирана оваа процедура, останува нашава земја. Само кратко, дали сте свесни евентуално за некакви активности кои што ќе ги преземете во име на коалицијата Маргини за евентуално да туркате враќање на законот во собрание? Кажавме, ова е процедура што трае една декада и повеќе и нема да застанеме со ова повлекување. Притисокот првично ќе биде што побрзо да се врати во собрание и таму да ги соочиме аргументите. И сметам дека собранието е место каде што ќе треба и тие шокантни аргументи да ги соочиме, евентуално да најдеме некое компромисно решение за унапредување на текстот на законот. Ви треба ли некаква комуникацијска стратегија кон пошироката јавност, можеби да се објасни дека ова знаете, ова не е прашање не засега ничии права? Ова е прашање кое што Мислам, за цел овој период, зборувам. за цел овој период вклучуваше експертска јавност. Затоа што специфично е прашањето за регулирање на правата на трансродовите луѓе. Вие кога прашате општата јавност и во најсовремените демократски земји, така, за ова прашање има против, има несогласување и така натаму. Но обврската на државата е да зборува и да отвори правни прашања кои што се и шокантни, за кои што јавноста не е индиферентна, едноставно предизвикуваат и неодобрување. Но ако тоа значи исчекор демократски кој што ќе овозможи суштествена еднаквост на одредена група на луѓе со останатите, тогаш нема ние што да ја консултираме општата јавност дали се согласуваат или не. Ова е прашање експертско на Како ќе го вршите притисокот? до доносителите на одлуки, но исто така, трансзаедницата се мобилизира, посебно оние луѓе кои што имаат започнато постапки на кои што се уште не има одобрена промената на ознаката за пол, се расположени да водат постапки пред Европскиот суд за човекови права. Па државата нека продолжи да плаќа одштета на оние кои што со години им ги крши правата, а имаше можност да ја коригира таа неправда со донесување на закон со 3 одредби. Само да се надоврзам затоа што веќе неколку луѓе и добиле, значи го оствариле правото. Да. Само кажете ми вие како јас ќе кажам се борите да се врати законот. Ова е борба дефинитивно, да. Пратеничко прашање, ново, не знам, размислувате за формите? Да, размислуваме и сега се консултираме, бидејќи ние заедно го тераме процесот и со невладините организации, се разбира со заедницата, и останувам на тоа дека тој закон треба да се донесе, да се овозможи правно признавање на родот. И тоа е. Јас знам дека таа борба е тешка, затоа подсетувам и за законот за дискриминација. На ниво на коалиција ќе го отворите прашањето? Апсолутно, јас очекувам поддршка тука, затоа ви велам. Ако веќе некој имаше некои аргументи против, требаше јавно било кој пратеник, затоа и ги организиравме сите тие средби и разговори во собранието за да се расчистат дилемите. Благодарам што бевте дел од 360 степен. Благодарам на поканата. По паузата е саботажата. Познавањето на минатото е можне важно, но проблем се појавува кога тоа се проучува од различни извори. Аналитичари, политичари и толкувачи на сегашноста и иднината кои го окупираат јавниот простор се повекуваат на разни автори и дела за да објаснат колку се запознаени. Но ретко кога може да се најдат бидејќи користат различни прирачници при студирањето на материјата. Многу е битно од каде ја учиме историјата. Дали ја учиме од History Channel или ја учиме од книги? History Channel ми е мене најомилен канал во кој што многу работи учам. Можеби и така треба штом нашите врвни историчари се почесто се занимаваат со теми кои не се нивен домен, па наместо за тоа што им е фах,
Тие љубат да говорат за влада, министри, собрание, да глаголат за инфлација, цени, за економски и социјални политики. Се фалат со 18.000 денари минимална плата. Да, најдој А гастарбајтер кој што ги фадеше, кој што исто. Нели е тоа поразително? Во таква ситуација, кога не само што Гоце и Јане се менуваат со Штиглиц и Кругман, туку и иконите на образованието од даскали прераснуваат во комесари, најголем губитник е воспитанието, кој остава генерации, кои се уште талкаат по неговите основи. Што ти знаеш за бизнис? Петар, Те слушавме дека... Петар, не знаеш ништо. Добро, добро. Ти, мама носи... Така не знаеш ништо, ќе му кажеш на твоите деца. Тато носи, Добро, мама без... меси. Ама не е причина сега да се... Тато носи, мама меси на твоите деца. Богоевски. Твоите деца се воспитани, тато носи, мама меси. На ништо поразлично ниво од оваа експертска не се одвива ниту генералната политичка дебата. Во стил препознатлив за едно време се покажува висок степен на професионализам и на култура, која изгледа се учи и негува во партиските келии. Еве ја од мене, Белата палата, годишен режим, покажуваат бројни судски пресуди против некогашни функционери на партијата, како и бројните предмети кои се уште... Шурате или Зетти е конзулот ново Еве Америка? од мене, полека малку. Чекај, застани, бе, кажи ми се, дали Алберт Мусли ти е дедо? Има и такви кои достоинствено ја представуваат земјата, но изгледа дека премногу им се зголемило нивото на адреналин по патриотскиот говор во Страсбург, па почнале да создаваат погрешни впечатоци за својата важност, заборавајќи дека политиката може да крати снимки, ама не може да влијае на директниот пренос. Иначе тоа што мене особено ми ја драго е, тоа го нема на оваа снимка по завршувањето на говорот, добив аплауз скоро цела сала, што ретко се случува тама, во Страсбург. Thank you very much. Thank you, Alexander. Next on the list of speakers is David Brancatra from the United Kingdom. И на крајот, кога аплаузот ќе стивне. Дали кај Кино Влае ќе има 2.11 катници? Не, значи вака. Значи Киното Влае со сите урбанистички планови има... Нема да има згради таму. Не, Откаде таму е предвидена... Вчера беа нацртани 2.11 Не, катници таму е пред него предвидена верска стамбена зграда, приземја плюс 10. Али да се разбереме. Значи Значи има не зграда. зависи од мене. Да. Преска кога ве прашав дали кај Кино Влае ќе има згради, пред минута рековте не. Сега ве прашам ќе има ли згради, Пак велите ви ќе има. кажам, како можам да кажам не? Македонија е веројатно една од ретките земји во која се може да се чкртне, да се допише или препише, освен детален или генерален урбанистички план. Тоа е единственото нешто што кај нас, дури ниту Господ, како главен архитект на светот, не може да го избрише. Со ова завршуваме. Благодарам што бевте со нас. Се гледаме повторно в понеделник од 22.